Почитувани гледачи, добар ден. Добавивте уште едно издание на Политико. Ова емисија ќе биде комплементарна со на претходната емисија на Политико од петокот, каде што разговаравме со професор Васил Костов и со денешниот мој гост Емилија Алексовски за проблемите околу водите во Македонија и ситуацијата со риболовниот, со рибниот фонд во тие води, пред се загадувањето и криволовството. Како што може би до сега сте приметиле, ќе се обидеме како политико, како емисија, да ги начнеме сите оние проблеми во државата што се, што се поставени, што постојат, за да можеме да покажеме со нив, на нив со прст, за да може би тие се решат во иднина. Така да ја би се благодарил за денешното учество на Милија Алексовски од Центарот за истражување и креирање на политики. Мили, многу ти благодарам што дојде во мојата емисија. Нашите гледачи имаа шанса да видат емисијата која што снимивме во Институтот за, сточарство со професор Васил Костов. Одсек за рибарство. Одсек за рибарство, тоа е раководител на одделението за рибарство, воедно тој е и председател на федерацијата на риболовната федерација. Причината поради која што сакав да направиме уште една емисија на ова тема, бидејќи тоа што немаме шанса да ги прикажаме сите оние слики и видеа кои што ти си ги снимил во текот на овие години по течењето на реката Треска. Во тоа емисија слушнавме од професорот Костов дека ситуацијата со реките во Македонија е уште полоша во другите подрачја на Македонија. Ако е полоша од ова, тоаш можеме само да замислиме какви хорори се случуваат. Имено ние нашите гледачи доколку е прослава оваа емисија ќе забележат многу слики, многу видеа од кои што ќе им се крене косата на глава, бидејќи навистина ситуацијата е ужасна. Јас знам од лично мое искуство во Кратово, исто така ситуацијата со Кратовска река е слична на оваа што ти ќе ми ја покажеш сега со Треска и можеме да заклучиме дека навистина еколошки нашите реки се во катастрофална ситуација, миле. Јас би го повикал режијата да почне веќе да ги пушта првата група на слики што ги имаш направено. Миле, ти ќе можеш да почнеш да ни ги обясниш. Може слободно да почнеме. Значи, должен сум да кажам дека овај серијал на фотографии и видеа некој веројатно ќе покажете, кај што јас ќе... Прво е кеот се сликите од онаа реката што се влева во Треска. Како се беше таа река? Првиот серијал на фотографии го направивме во текот на ланската година со новинар од Кичевско гледало. Јас ги предизвикав да излеземе на терен да видат нашите сограѓани кичевчани што се се дешава ради нашата неодговорност. Значи, првенствено неодговорноста потекнува од нас самите како граѓани, не само на Кичево, од цела држава. Значи, проблемот е во свеста, проблемот е во... Која река е ова сега, Миле? Зајашка река, кај мостот Бичинци, од мостот Бичинци, позади Калето е значи ова, слегуваме полека до градската депонија. И се ова што е снимено во овој грдиов дел, да кажам, во матниот дел на Треска е снимено до градската депонија. Градската депонија ја снимавме во текот на оваа година. Во вториот дел од сликите ќе ја видиме депонијата. Сега се држаме до ова. Како се каже ова река уште еднаш? Зајашка река. Зајашка река. Ти еднаш ми кажеш дека кога си ловел риби, инако ти си страстен спортски риболовец, ловиш повеќе од 20 години, претпоставувам. Па така, 2-30 години негде. И ми кажа дека еднаш кога си ловел од еден мост, некои до тебе застанале со камион и фрлиле цел кауч. Дори тоа како што помимо преку глава ми кажа, така? А вакав беше состојбата. Значи, ова мене ми се деси во село Србјани. Не беше камион, беше трактор. Ако гледаме и сликите, да. Можеш да, ако видиш нешто интересно, можеш и да искоментираш. Беше трактор каде што од мостот со киперот, тракторот го истресе каучот, јас бев под мостот, лозе ми се пресекува, многу близу мене падна. Ја, значи, во животот три пати сум се уплашил, една од тие страотни ситуации беше со тој каучот. Меѓутоа, не е само со каучите. Јас имам доживено неколку пати каде што цистерни со фекали доаѓаат газди на фирми што се бават со тој бизнис, ги чистат септичките јами и обично тоа се дешава доле кај... И бил каучите? Да. Има каучи, троседи, гарнитури, се она што излегло од дома како непотребно, како отпад, на жалост ние
кои имаме во нашите водотеци. Не е тоа случај само во реките, нели скоро имавме состојба и во Охридското езеро, ова да се појавува како аномалија, значи слушав дека луѓето со кајчина дури и таму фрлале шпорети, фрижидери и се она што цркнало во домашните услови во средишниот дел на езерата. А тука дојдовме близу до депонијата, значи убајна до убајна, јас викам. Ако е, доктор Васил Костов рече дека треска е една од подобрите и ме пресеше, јас се фрапирав, значи не имам оден. Ако е ова подобра, тоа што ли се случува во полошите пред те, значи, црна река? Значи, нашите граѓани да видат каква ни е состојбата. На жалост, многу од нив не излегле покрај водотесите, дали се тоа потоци, помали рекички, поголемите реки, слична е состојбата, многу на ова. Значи, како влијава на реката сите овие фекали, потоа органски, неоргански отпад, како влијава на реката и на рибниот фонд и на се, и воопшто на живеот свет што живее во реки? Во последните две години, значи, јас риболовниот прибор го сменив со фотокамерата, од причина што концесиите државата ги нема издадено, и дај викам да направиме еден аларм на овие состојби, да види граѓанството наше, да видат одговорните во институциите, да видат нашите политичари кои влегуваат во парламентот, со кој проблем ние моментално сме соочени, и ова е подолгорочно, не е ова од денес или вчера, ова, ја мислам дека од осамостојувањето на Република Македонија многу, многу помасовно се деси и алармантно. Така. Ова е инаку противзаконски, така? Во секој случај, ова е работа на инспекциите. Имаме закон за животна средина, така? Да. Кој што ова е забрането, но очигледно кај нас законите се само на хартија. Ова постана пракса, на жалост, и повеќе мене што ми изиритира, кога пред недела дена излегува во весникот Дневник, некои работи што... Да, весникот Дневник... Дали тоа ќе излезе сега овие денови со депонијата во Кичево, и тамо реакција имавме баш од тие што се надлежни во инспекторатот, дека ќе покренеле кривични пријави, дека тоа не било вистина, дека ќе се демантира. Сликите зборат се. Е, са овде сум должен да пресечам. Значи, имаме состојбата во бисерниот дел на реката Треска, каде што кај мостот Стара Централа имаме едно градежно складиште, кај што директно од складот се што Јашут се фрла во реката. Ова е веќе наспроти делот и на асфалтната база, каде што многу слична ситуација. Имаме видео од таа база, ќе го покажеме тоа видео. Да, што е тоа како загадување. И не само овие две точки. Ние имаме тамо ноярници, кокошарници. Овие фотографии, јас што ги направив, околу 350, се само една капка од чашата отров, што само во Кичевскиот ревир го има. Јас немам толку време тоа све да го изфотографирам, али сум ги врвел сите притоки, значи почнувајќи од Тајмишката река, почнувајќи од Бачишката река, кои се од левата страна како притоки на Треска, покасно Белишката река. Ние во ова мисле ќе ги покажеме проблемите, а потоа ќе понудиме решенија, така ми ле? Да, обавезно, тоа ни е целта. Значи, ова е бисерниот дел на Треска, каде што некогаш беше градската плажа. По старите кичевчани, не многу постари, јас сум од таа генерација, се сеќаваат дека тука на овој дел цел град одеше на рекреација, во тоа време немаше многу коли, одев мили пешки или со бицикли. И сега некој овако га би го видел, би се згрозвал. Ми спомена дека од тука се пила водата, или? Да. Ние пиевме вода тука на метар два покрај реката, копавме изворчиња, чисто малу да се прочисти, и слободно се пиеше вода, никому ништо не беше. Е, сега, не дај Боже, некој да се напие од ова, ја не знам што би се случило, затоа што имаме тука едно острово, на бисерниот дел на Треска, каде што сметот останува. Овде преоѓаме на делот после вливот на реката Зајашка во реката Треска, и тоа е во близина наспроти селото Старовец. Еве, гледате што се случува. Што се она што како негрижа наша на сите граѓани. Ова не е проблем само на политиката. Сите подеднакво сме криви. Јас тука кај себе гледам кривица што ова порано не го алармирав. Да го алармиравме пред 2-3 години, значи и себе се критикувам. Можда веќе имавме некои решенија. И сега проблемот, миле, знаеш што е?
Аз ще има проблем вако што го гледаме, него кога некој нестручен ќе се фати ова да го чисти и прави 100 пати по-голема белја. Го видиме. Ние потоа ќе покажеме слики од неколку делови на реката каде што некој се обидел да ја исчисти, а направил 100 пати по-голем проблем, така? Штетата е многу по-голема од замислената корист, а јас после тоа ќе го објаснам. И не само во горниот дел што тоа годинава се случи, од делот над Србијани па до самиот извор на реката Треска. Имавме ваква слична ситуација каде што нестручно и некомпетентно се влезе во зафат на реката, во делот на општина Врнештица, изнад селото Лисичани, па се до селото Бигордоленци, исто се направи на еколошка катастрофа поради нестручно изведување на работите на чистењето. Од причина се што она беше природно скривалиште на пастрмката, на живиот свет, не само пастрмката во долниот ред, имаме и многу други видови на риби, кленот, мрената, кркушката. Ма се што е живот, ја даму на 10 Мрената и исчезна, да. Значи кле, скобалот и така. Ајде да ги спомнеме тие риби што исчезнале во овие неколку години. Па ние и го спомнавме во минатата емисија, јас ќе го повторам. Значи исчезна речната школка, исчезна речниот трак, исчезна мрената, исчезна црвено перката. Јас тие лично што ги познавам, не сум ихтиолог. Меѓутоа, убеден сум дека и многу други видови на флора и фауна што живеат во водниот и подводниот и прибрежниот дел, се исчезнати. Ја овие ги викам елки новогодишни. Мене ми е многу жал што така се изразувам, можда малце саркастично, ама на жалост има ситуација пролетовска. Е, ова е интересно. Ова се чепови на смет. Има илјадници тони пластика кои што се попречени на сред реката. Не се може да е илјадници, ама стотици сигурно се тони. Вакви едно десетина чепови се појавуваат на реката Треска. Само во Кичевскиот. Ова е значи на сред река. Реката поминува под ова, така? Тачно, значи реката поминува испод ова. Тука веројатно некое дрво е препрешено. И сега се збира смет и смет. Кога ќе спадне нивото, ова почнува да си плови. И сето ова ни оди по долниот тек на Треска, се до Вештачките езера, кој е само Матка. Кој е само магнет за туризам, речени и планинарски, така натам. Фантастично. Нека го видат ова нашите граѓани, што со нашето несовесно однесување се деше. Овде имаме една лепеза на разноразни елементи од смета. Метал, кожа, пластика, коски, карти. Значи, се што е смет, тука го имаме. Тука... Оно што нестручната јавност, и јас се ставам во тој дел, ние сме... Еве, видете овде кокава, колонам, некој би помислил овде може да си поминам, би се удавил. Све тоа е испод вода. Значи, аха, би пропадал на тоа? Гарант. Би се удавил тука негде околу метар и пол до два е длабината на водата. Аха, а ни, може некој се изложал да проба. Тоа се опасни замки за... Сега, можете така да кажеме дека дел од нестручната јавност мисли дека за реките не се штетни фекалите, а фекалите се амонјак, кој што го одзема кислородот од рибите и ти умира, така? Амониевите раствори се исклучително штетни, од причина што го одземаат кислородот. Може да го пушти и вториот склоп на слики. Вторите слики се од депонијата во Кичево, ако не се лажам. Да, значи, тоа јас ги ставив чизмите до појас и со уште неколку мои соработници и секретар, долгогодишниот секретар на... Кој што вештите од кучиња, се ми кажа, така? Да, тука, значи, нова депонија, се приоѓаме до депонијата и ќе видите тука негде 20-30 кучиња има кои што тука се одомаќиле и ако им придете така да им чепнете во она што им ја за нив храна или за солниште, може да биде многу опасно. И сега оваа депонија директно се гура во Треска? А на жалост оваа депонија во изминатите 20 години не само што се турка во реката Треска и директно покасно плови, голем дел е на самиот брег. Меѓутоа, огромен дел од оваа депонија едно време и се палеше, па после големите жалби на граѓаните од околните куќи, многу е близо ова до населбата, се гушеа во чат и во смрдеа. И са некако тоа као престана, јас бев сведок неколку прилики кај што мислев дека е тоа лондонска магла од 2 километри, некада ли после дознав дека се работи за палење на сметот.
А најголемиот проблем е не само што директно тоа се влева во водите, него со атмосферските врнежи, дали се тоа дождови, снегови кои покасно се топат, се она што е тешки метали кои ги имаме тука на сметот, после се разлагаат и се цедат не само во водата на реката Треска, mm-hmm. него и во подводните води. А овде се станува збор за тешки метали кои што се многу отровни, кои што се добиваат и проблеми, канцери, ракови и така натаму, и кои што пред неколку убиват. Дена ние имавме една конференција каде што беше покрената една акција и една од експертите, медицинско лице беше, образложи што со разлагањето на тие тешки метали, значи со никалот, со кадмиумот, со живата, со киселините од акумулаторите, значи најголемиот проблем се појавува од батериите. И покрената е акција за собирање на батериите. Овде веќе ги имаме и тие, мора да коментирам на слика, градските канализации. Све се влива во Зајашка река. Видовме една куќа која што се многу близко е еден граѓанин кој што живее тука до... Мене ми е жал, овде јас имав намера клип да направам, човекот ни објаснуваше пацови како мачки ги напаѓале од депонијата, навечер им доаѓале, не можеле да се одбранат. Ова е игралиштето на напредок, каде што претходно ние, како младинци, кога бевме без карти, 20 на, или 30 еден на друг се качуваа младинците за да гледаат без карта. Сега може слободно да гледа без карта, овде негде околу 5 метра е висината на сметот. И од тука може да се гледа ту такмица на напредок. Покачено е нивото на дјубре, значи. Да, овај смет негде од 3-4 па до 5-6 метра е во висина. Должината на депонијата некој си километар и пол, два, може и повеќе. А длабината од реката до игралиштето е негде од 100, 200 па и до 300 метра. По време на ова и се покриваше со земја, меѓутоа нема ефект од тоа. Значи, врнежите покасно продираат низ, сето тоа и се цедат сите ти отровни материи и по треска и во подводните подземните води кои што некои ги користат со помпи и па така натаму. Значи овде се предовме и во бисерниот дел, значи на треска. Тоа е ова година снимано за време на празниците, некој додека празнуваше, јас ја зедов камерата и со секретарот на риболовното друштво на Кичево Мите Петковски отидовме ова да го уштенаш покажеме од аспект на тоа што и се случи на треска. Еве почнува тука, значи надлежните од општината Другово, некој проект што бил за чистење на... За вас зборуваме за нестручно чистење, каде што се прави 10 пати поголема штета. Штетата ќе ја видите и доктор Васил Костов... Тоа исто како мене некој да ми даде скалпел да ми каже дали сте го оперира некој пациент, ја бидејќи се нестручен ќе го убијам пациентот, исто и овие ја убили рекава, така? Па, очигледно и науката тоа го кажа деновија, значи доктор Васил Костов кој беше компетентен дека негде 70% од потегот на целото Србјани до самиот извор на Треска уништен е екосистемот. Значи, се она што е екосистем во реката, растргано е со булдожери, со робокопачи тие, со кранови и така натаму. Природните склоништа на пастрмката вакви се треба уништени. Да изгледат? Не покасно ќе ви кажам. И сето тоа е исфрлено на брегот. Сиот жив свет од средината на реката е истрган на брегот. И направиле обична, нека обична патека мермерно направиле што не личи на река, личи на нека вештачка. Ужасно. Гледајте ги сликите, фотографиите, они зборуваат многу повеќе, коментарите мои ја што ќе ги кажувам, верувам дека ќе дополнат, меѓутоа овде и луѓе од науката, инспекциите ова мора да го раскринкаат што се дешило. На значи, жалост. Како би требало правилно да биде? Значи, тука е бридж. Значи, симнати е скалпот на треска. Еве за вас зборувам. Значи, ова е фактички направена обична патека за вода, значи тука тоа немаш кана, ништо живо веќе. Канализација више од песок и вода. Значи тука нема ништо живо, нема, да се е тргнато, овде не може ни риба. Тука може нешто да протрча, да се скрие некаде. Веројатно тука ќе се качи пастрмката за време на мрестот. Горе после ќе кажеме што се дешава во горниот тек и таа рак раната. Значи ова е нестручно и тотално погрешно. Јас сум убеден. Они требало да добијат така дозвола од некој институт. Не навлагам во тоа, нека си го кажат инспекциите. Ова веќе личи на обична патека на плажа. Така. Се ова што е десено на треска, треба инспекциите да излезат на лице место, ихтиолозите, биолозите, хидробиолозите и да го дадат
научниот аспект. Како би требало? Тоа треба да се чисти многу пополека, не, во средишниот дел со закон е забрането на влегување. И многу стручни, ова, и многу строги критериуми се за да се добие дозвола да се влезе. Ја не знам како некој го одобри лова и на кој начин, убеден сум тимски дека не е сработено. Дојдовме кај браната, кај селото Другово, што е под самиот мост кај реката Треска, што поминува према Битола, кога се сече, значи Треска со мостот од патот за Битола. И покасно имавме видео, ќе кажеме тука, да, што се деша со пастрмката. Сега се качивме на подвишкиот дел, се качивме према изворскиот дел. Еве, сите корени се исчупани. Тоа е она што ја штити реката да не се излива. Значи, некој ова го истргал со првиот налет на поголемите снегови кога се топат, кој ќе јур на реката, не знам што ќе се деси. Јас имав прилика да видам во долниот дел, исто кај што нестручно се дешавало, цели ниви на луѓето им беа однесени ради вакви нестручни зафати. И тоа може некојаш и на терен да излеземе и да ишуеме граѓаните, што буквално некој им ги украл нивите. Јас не знам од колку ари хектар или не знам, има една нива таму кај село, испод селото Челопеци, Лисичани. Цела нива. Вака треба да излезе реката, така? Ова е кристалниот дел кај што некој не успел да влезе. Ама кај да ќе стигнат таму? 30% останало од природната убавина на Треска. Ова е она природен амбиент. Значи вака со дрвја, со корења, каде што рибата се крие така, и се размножува. Во подмолите, така. Во така. Е, овде имаме едно место каде што човекот не доби дозвола за рибник и човекот осаклет умре. За тоа веројатно и причината била што нестручно извел браната, не навлегуван длабоко околу тоа. Покрај реката, испред извор гледате. Полека се движиме нека изворот на да, Треска. Да, ова е веднаш покрај реката и покрај патот на Треска, се се тоа депонија. Веќе сме на изворот, ако не се лажам, или? Не, ова е една слика кај Света Петка, јас од далеку ја снимив со објектив. Една викендишка горе, убава гледка беше. Тука сме наспроти Света Петка манастирот, влезени во реката Треска, е го природниот амбиент. Меѓутоа водата оваа година е исклучително мала. И тука после ќе зборуваме што она се дешаваше со рибократството. Да. Тоа е посебна приказка. Ова е таа вештачката брана за тој рибникот што не доби дозвола. И тука исто пастрмката не може да ја совладува. Многу е висока браната за... А пастрмката да се стреми да помине во горните делови на реката? Па, она треба сега да почне да се качува од долните текови према горните текови на Треска. Каде што се изворот, мрести, така? Каде што се мрести и покасно ќе зборуваме за она што се дешава како... Ова се веќе изворите, ако не да, се лажам. Ова е изворот на Треска. Значи, во селото извор, испод стариот пат за Охрид, што одеше од Кичево, тоа е изворот некогаш бил добро уреден. Сега му треба една добра рехабилитација на ова уредување, за да ова биде прекрасна гледка. Аз неколку пати тука носев делегации од странство. Луѓето едноставно се одушевува од нашата убавина, меѓутоа... Сте имале конфликт со тука, луѓето што живеат, бидејќи... Немав конфликт, да, еве, имавме тука ситуација... Да сте ги искарале, да, по ниве послушали после... Од тие викендиците и со неколку нив разговарав, ги искарав и за месец дена кога поминавме, значи вреди со луѓето човек да се... Мал се впуштива на дискусија дека тоа не е добро ради нив. Да. Оти тие најповеќе таму живеат. Би истакла сега да повикаме на живеата да пушти реклами, да направиме на мала пауза за реклами, потоа ќе се вратиме со видеата, каде што ги имаш ти снимено во течението на реката, ако што се многу интересни и ќе ги прогледате, ќе проследиме и прокоментер. А најважно ќе да кажем и решение за проблемите. Да, ти имаш планирано како тоа да се реши. Секој еден проблем, значи почнува со детекција, јас го детектирав. Со лоцирање и го лоцирав. Почнува со определување на терапијата, е замислена и делотерапијата ние веќе ја применуваме. Делотерапијата предвидуваше да вклучиме дел од невладиниот сектор, кој е одговорен за ова да го истакне како проблем. Тука беше Македонско еколошко друштво, кои неколку години јас тамо им ги давав овие информации, Центарот за истражување и креирање политики. Каде што работите? Каде што јас сум активно вклучен, повеќе како волонтер за сега и надворешен соработник. Исто така Риболовната федерација и неколку други, што сега еве не би ги спомнал. Науката е вклучивме. Да, значи, со претходната емисија со така, Васил Костов. Така, со доктор Васил Костов.
медиумите ги вклучивме, јас сум многу благодарен. Мора овде една голема пофалба до новинарката Сонја Христовска, која смогна храброст ова да го прикаже во дневник и, на жалост, другиот ден веднаш и претеле со кривични пријави дека тоа не е точно. Граѓаните нека видат што... Одиме со мала пауза, па се враќаме со емисијата и да продолжиме на темава. Сериал 4. Почитани гледачи, се враќаме назад до емисијата Политико, да ја подсетам, гостите ми е Милија Алексовски од Центарот за истражување и креирање на политики. Разговараме со проблемот на загаденост на реката Треска и на другите води во Македонија и проблемот со рибократството. Можеме да почнеме со првото видео? Се извинувам, јас не завршив. Значи, спомнав кој е начинот на лечење на ова состојба со сметот. Имаме заинтересирани од бизнис заедницата. Остана, значи, само политичката волја и волјата на институциите да се разбудат што ни се случува во Република Македонија и да почнат да се соработуваат со невладиниот сектор, со медиумите, со локалната самоуправа, со меѓународниот фактор кој е исклучително заинтересиран ова да го донира, финансира. Има фондови кои што... Има фондови, ние знаеме како тоа да го направиме. До сега ова се на наш трошок го работеме. На мој личен трошок и на трошок на Центарот за истражување и креирање политики. Скршен денар од никого до сега немаме добијано. Нас ни беше битно да го алармираме како проблем. Ми кажа се дека сте имале соработка и добра волја од локалната самоуправа, пред цел граничарот да, на Кичево. Мора да го истакнам тоа. Значи, исклучително добра кооперативност на градоначалникот на Кичево, Благоја Деспотовски. Господин Благоја Деспотовски неколку пати не прими, јас го формирав тој иницијативен одбор за спас на реката Треска пред некои 2,5 години, 3, со 7-8 души бевме. Еден е доктор на науки, сега може да се и 20, два тројца имаме магистри, останатите се факултетско едуцирани кадри, и 1-2 имавме ентузијасти со средно училиште, меѓутоа тоа воопшто не е битно. Сите се ентузијасти кои се расположени ова како проблем да го надминеме. Ние имавме неколку обиди, значи, и да аплицираме со проекти. На жалост, немавме доволно искуство и јас затоа и целта ми беше да се вклучам во Центар за истражување и креирање политики, да се едуцирам, надоградам и ова да го надминеме. Сега мислам дека имаме капацитет да ја истераме до крај работата. Ке се навратим уште еднаш на тоа како да се реши проблемот. Јас би почнал со првото видео, за да имаме време да ги покажеме сите. Режете молно ако сакаш да го пуштиш првото видео. Се наоѓаме на местото наречено Стара Централа, каде што на самиот брег на реката се наоѓа спасната база, која е голем загадувач на реката Треска. Од овој дел надоле, малце во близината, се наоѓа едно градежно складиште, каде што е сочинета пералната за цистерни и од каде што директно водата од испраните цистерни се влива во реката Треска. Ова е дозволено минатата година некој да го направи и еколошки силно влијае врз реката. Мене ми е жал што тука не видовме дека навистина се перат тие цистерни. Иначе има три точки, три боксови кај што се перат одеднаш три цистерни. А кој е бројот дневно што тука се пере и која е штетата од цементот и бетонот врз флората и фауната, може само да замислиме. Доктор Васил Костов ни го кажа пред некој ден дека ги блокира шкргите, не можат нормално да дишат, ќе се разболуваат, делот помладите и ќе цркнат рипчиња. Обично тука е пастрмката, 80% е застапена пастрмката. Одиме со второто видео. Кажете му второто видео. Се наоѓаме моментално на најкритичниот дел во движењето на пастрмката за време на мресток во горните текови на реката Треска, кај каскадата во близина на мостот за Битола после селото Другово. Значи, измеѓу селото Поползани и Другово. Оваа брана е рак рана во движењето на пастрмката за време на мресот,
илјадници парчиња на огромни матици се концентрираат овде за време на мрестот и рибокрадците тука ја уништуваат масовно. Вчера некој од селаните на селото друго ни рекло што тони риба дека тука се изловува. Овде е неопходно да се превземе некој чекори во средниот дел да се изгради патека за природно движење на пастрмката за време на мрестот, за да не се малтретира и за време на мрестот да се изведе чување од криволовците. Иначе, за време на летниот период, денес е 9 септември, во овај дел, тоа што е останато од матиците, масовно се уништува од рибокрадците со харпуни и подводна опрема. Истите се пикуваат испод карпите и ги уништуваат до последно. Тоа е значи тоа таа локација каде што рибокрадците ги чекаат пастрмките кои што патуваат кон горните краишта и ги убиваат тука за време на мрестот. Бомби за време на мрестот е најмасовниот помор на риба околу 3 тона ни изјавија таму мештаните. Дневно. За месец дена. За време на мрестот и имавме покасно една изјава на еден мештанин. Меѓутоа што е битно од оваа брана надоле кога покасно ќе видиме дека 90% негде од цела Треска се усмерува во еден канал за наводнување, долниот тек на реката Треска останува со многу мала количина на вода. И тие се групираат за... Не, или се групираат во мали вирови, или остануваат под коренјата, кај што рибокрадците со харпуни партал ги прават. Значи, процеката... Тие влегуваат со нуркачка опрема? Да, тоа е... И буквално тука нема спас, тука се што мрда е готово. Тоа е толку стручно изверзирана екипа што... Ние на крајот на оваа емисија, стручно сега за неколку минути, ќе покажеме видео токму за од нив, кој што го снимнавме од Фейсбук, од Ютуб. Ова што ќе го гледаме од Фейсбук на Ютуб, не е снимено за рибокрадците на Треска, меѓутоа резултатите... Се слични. Се слични, само што врстата на риба е пастрмка. А не овие што ќе бидат са сомови, крапови, или крапови, или мрени, да, така да. Натаму. Но тако, потполно ист резултат слична, метода, да. И покасно ќе видите колкави се тоа парчиња на матици. И се гледат дупките на нив од харпоните, да, така. Да, се убиени, значи, со криволо. Можеме да бодеме со другото видео? А иначе тоа е кривишно дело. Казваме се за... дел на браната кај селото Другово, кое невозможува големите матици да се качуваат во горните текови на реката Треска и само да ги положат своите икри и да се измресат. Како може да приметите, само 10% од количината на реката Треска се влива во реката, а околу 90% се усмерува во овој канал кој оди за наводнување на нивите, односно земјоделските површини во долните села. Со мислење сме дека ова е енормна количина за запаќање и природно-биолошкиот минимум е исклучително незапазен. Иначе, јас лично изјавувам дека на ова место, за време на зимскиот период, сум доаѓал и сум ги посматрал пастрмките кај што се обидуваат да се искачат во горниот тек и по моја проценка и заклучок од околу 400 парчиња што сум видел да скокнале за да се качат, ниту една се немаше искачено. Иначе во ова каналче, тука, што во зимскиот период едино е возможно да се качи рибата, толку е силна водата да пастрмката не може да го совлада. Значи, тука се собираат матици од 3 до 5 килограми просечно, а ги има и по 10 килограми. Тоа е тоа, значи, во претходната емисија во петокот, професор Васил Костов ни кажа дека веќе 2 години има пари кои што лежат на сметки, ако не се лажам, и се чека да се направат каналчиња каде што ќе може... Да, меѓутоа 50% треба спортско-риболовните друштва што ќе аплицираат да инвестираат од своите средства. А тие го нема тоа. И локална самоуправа исто така. Или локалната самоуправа, јас не навлагам се зашто тоа и како не е направено. И тие премини не се прават. И за некому не одговара да се направи, јас така би го заклучил. Би избегале рибеве, така? Па да ви кажам искрено, јас пред 2 години бев кај градоначалникот на Другово и ова му го кажавме како проблем и истиот се обврза дека ќе го направи, иако оваа година направиле
огромен градежен зафат, со која е унаказиле трешка и екосистемот, тука ама во што треба, не инвестирале. Треба, не, да. Кај што треба не ископале. Не би навлагал сега, јас не би сакал лично да го повредам никого. Овде не ми е целта никого лично да повредам. Нити рибокраците, нити загадувачите, нити градоначалниците. Тоа си ја обврска на институциите да видат кој колку си направил грешка и кој колку штета прави врз екосистемот и рибниот фонд. Можем уште едно видео да пуштиме? Се наоѓаме на вливот на реката Студеншица во реката Треска, каде што некогаш просечно 1200 метра во секунда се влива во реката Треска. Како сега што може да видите на ден 9 септември, ова е претежно и преку целиот летен период ситуација, коритото на реката Студеншица е суво како барет, а на самиот брег се наоѓа една дива депонија кај што има се и се што од еколошки аспект не дозволиво за ваквов еден природен амбиент. Може и другото е добро да се каже. Видео за Студеншицот и тука беше појаснето. Уште едно видео, ајде. Од Студеншица. Маринота. Креаторите на водосистемот Студеншица предвиделе минимум 300 литри во секунда да се вливаат во реката Треска за време на најнискиот водостој. Меѓутоа, и сами гледате каква е ситуацијата на коритото на реката Студеншица. Иначе Студеншица беше поголема со количина на вода него што е реката Треска и во овој дел најголемиот дел на пастрмката се мрештеше во изминатите години пред задействувањето на водосистемот Студеншица. Е сега, значи и претходниот пример видовме дека многу од голем дел 90% од водата Треска се одзема и се користи за наводнување, а во Студеншица се одзема за напојување на систем Студеншица кој што народот пие вода, мислам на Прилеп Крушево, ако не се лажам, така. А водосистемот Студеншица има основна цел за напојување, на обезбедување на питка вода за граѓаните на Кичево, Македонски Брод, Крушево и Прилеп. Так. Меѓутоа, проектантите на овој проект во тоа време кога ја снимале водостојбата имаше големи снегови, големи количини кога се топеа и просекот на водата беше од 1200 до 1500 литри во секунда. А меѓутоа во последните години што поради глобалното затоплување, што поради веројатно се наоѓа и целиот делови на Европа во еден циклус кај што тие врнежи се намалени. Многу е смалена издачноста на изворот. Меѓутоа без обзир на тоа не смее ова да се дешава да нема природно биолошки минимум. Мора да се остави некој минимум за да. Па тоа со закон е регулирано, ма на жалост тоа не се почитува и кога влезе пастрмката да се избрести во тој дел се она што е икра што се излегнало како личинка, сето тоа останува на суво, па и тие матици што влегле тука смрди на риба тој дел. Вред, може со наредното видео да пожеламе режијата, молам со наредното видео ако сакаш. Пред нас е еден од поголемите извори кој се наоѓа во селото Поположани и после неколку стотини метра се влива во реката Треска. Како што можете да видите на снимката, на самиот брег покрај патот се наоѓа и депонијата за одложување на сметот од десната страна, а од левата страна се наоѓа штала со говеда, каде што директно изметот од говедата се влива во самиот извор. Спротивно, диаметрални релации на екологијата, што се однесува во смисла на позитивно и негативно. Иначе, овај прекрасен предел е идеален за еден мал проект кој може да се уреди за идеално место за уживање на селаните во вечерните сати после напорните денови на работа во земјоделските површини во селото.
Вака, јас можам овде да кажам еден позитивен коментар веднаш кога го однесов во Македонско еколошко друштво, кој е една од најодговорните еколошки невладини организации во Република Македонија, каде што председател е доктор Љупчо Меловски, ни понудија дека би го санирале овој дел на изворот, со едно проектче би го финансирале они. Меѓутоа, јас се изјаснив дека ова не е приоритет. Приоритет е браната која не е овозможена по стрмката доди во горниот дел за да се измести. Јас сум убеден дека сум во право и дека тоа подитно мора да го решиме, затоа што биодиверзитетот е доведен во прашање. Ова може да го изведеме со 3-4-5 илјади евра, по моја груба проценка, е и санација и на изворот, и на браната доле за... Јас би го повикал сега режијата да го пушти последното видео што ги имаме спремено, каде што се споменуваат и кривокрациите, значи оние луѓе што ловат риби со харпони, бидејќи немаме време за другите видеа, само последното видео би го замолил да го пушти и потоа ќе станеме 10 минути да разговараме за решението. Е, сега, ние ги фокусиравме пред нас начините со кои што треба всушност да се лови риба, а не со харпони. Е, сега, миле, да обясниме на гледачите. За нив ловот си е лов, па дали користиш харпон, дали користиш... ова се вика блинкери, ако не слажам. Тука имаме блинкери, кои се ловат... Со кои се лови пастрмката. И кленот, и сомот исто така, а ова се вештачки, мушички, инсекти, значи имитација на инсекти со кои се рани обично пастрмката. Исто така, што е разликата за гледачите? Значи, проблемот е следниот. Со овие методи класични кои што се дозволени според закон, ловот не е толку драстичен, по многу мали количини на риби се лови, додека со харпунот влегуваш со опрема и правиш масакар. Значи, се живо што мрда таму што е поголемо. Не само со харпуните. Ги заборавивме мрежите, ги заборавивме динамитите, ги заборавивме отровните материи кои се пуштат. Струја. Многу луѓе имаат останато без рака од бомби и динамити што се обиделе да ловат. Многу луѓе погинале земајќи струја од, да кажам, бандерите кои што спојувале, па во реката да ги убиат со... И сега, проблемот е следен. Овие луѓе, јавна тајна, сите ги знаат, но никој нити ги факи, нити ги казнува, па дори судовите се многу благи. Ние зборувавме за тоа во претходната емисија со доктор Костов. Да, он каже дека ова ситуација секаде во цела држава. Не само на реката Треска, не само на реката Вардар, кај што го видов на овој инсерт. Вакви инсерти по Јутуб се вртат и за многу други реки. Вакви фотографии има во сите градови, во сите села. Во многу куќи кај што тие рибокраци ги прават овие злодела, тие се кривични дела. Значи, ние имаме двоен проблем. Имаме загадување на реките, имаме ловење неконтролирано, незаконско. Тоа е два проблеми се. И третиот не соодветно за фаќање на градежни работи, ова за чистењето, јас го гледам како трет проблем, затоа што и тука доаѓа до енормно уништување на екосистемот. Да, може тука да додадем уште еден четврти проблем, тоа е оно за зафаќањето на преголеми количини на вода. И тоа, да, енормното зафаќање на вода. Еве сега, ќе остана уште неколку десетина минути да ни објасниш како ова да се реши. Предлогот кој јас го гледам за да се надмине ова како проблем, прво, што е она што не предизвика и не доведе во ваква ситуација да се појави ваков масовен криволов и рибокраство? Економската состојба. Тоа мора да го каже. Значи, еден поголем дел од овие луѓе што ги прават овие
После ги продават овие риби на ресторани и така. Тоа го напишала таму убаво господјата Сонја Христовска во Дневник и тоа е факт. Кога некој вид на мафија риболовна, така? Па така ќе му дојде. Така ќе му дојде. Тука за какви суми прави? И најверојатно и некој вид на организиран криминал, кај што ние веќе имаме некои индиции, кај што се дели од надлежните инволвирани, ама јас за тоа сега не би зборувал, не би сакал никого да повредам. Нека повели државата, институциите, тука зборуваме за над 10-20 000 евра на пари кои што се заработуваат од ова нелегално ловење со мрежи, со харпуни и така натаму. Па, изјавата на... Ја го снимав делот на Треска. Значи, изјава на неколку мештани што ги даваат тамо, намерно не ги покажав, ми имаме и видеоклипови за тоа. Точно се знае, состојбата имаме и аудио материјали. Јас тоа долго го работев, за да не испадне дека ова е матење на... давање на некој изјави што утре некој може да направи проблем и кривично да ме гони. Имаме материјали и докази. Значи, постои доказ за тоа. Изјавите на мештаните се дека во тие околните села, кај што врви реката Треска, го спомнаа тамо еден од мештаните. Значи, најголемите убици се од селото Србјани, тоа го имаш и во медиумите. Најверојатно е така, значи, дојдавме до некои податоци од истражувањата дека еден добро, современо опремен, со современа опрема за нуркање и со современи подводни пушки, десетина илјади евра може да заработи. Меѓутоа, јас ги жалам тие луѓе, затоа што они не се свесни за тоа дека го плаќаат данокот на Треска. Треска не оставила човек што не го казнила. Треска ги казнува со реума, со загадувањето овие што ги видовме во подолните текови од разноразни бактерии, кожни болести, ги казнува со белодробни заболувања. Да се фокусираме сега на оние фокусни точки каде што би можеле да има решение. Значи, нас не требаат регионални депонии, нас не требаат колектори за онесветена канализација што истекува од сите градови, потоа ни треба поажурна контрола на тоа кој може да лови и овие крипкрати да се фатат. Како тоа да се реши? Најбитно е со ова досега што ние го работевме, од Центарот за истражување и креирање политики, јас лично што се заложив, што го воочив како проблем, науката што ни го даде како подршка, медиумите вие што го истакнавте како проблем, се тоа документи и факти. Ја викам пред фактите и боговите молчат. Фактите ги имаме. Проблем е да ја разбудиме политиката, институциите, да се освестат дека ова е алармантен проблем. И дека треба да почнеме да размислуваме како заеднички да го надминеме. Значи, не само политиката. Тука е политиката воопшто од сите партии што се борат, тука и зелените ги ставаме како најодговорни за оваа проблематика и веќе имавме соработка некоја со Поповска, Лилјана, која изрази желба за понатамошна соработка. Тука, освен политиката, значи, централната власт, локалната власт, невладиниот сектор, медиумите и бизнис заедницата, сите, ако почнеме да делуваме во синергија, успехот ја загарантира. Кој е интересот на бизнис заедницата? Кој е интересот во... На интернет отворете, ќе видите кој е трет бизнис, кај што највише пари се вртат, тоа е спрагување со сметот, мислам. Значи, она пластика што може да се... Значи, да, рециклирањето. Рециклирањето, значи, колектирање, рециклирање, преработка, од тука се добива биогаз, се добиваат разни други нуспродукти. Исто така, така ми кажавте дека има европски фондови кои што ни стојат на располагање, доколку властите ви дозволат вас на NGO секторот да се вклучите со проекти, значи да ви дозволат да преземете некои мерки. Па еве, ние во Центарот за истражување и креирање политики спремни сме како еден пилот проект за Треска, за 2 до 3 години да имаме исклучително добри резултати, да го направиме како прво домино ефект со која би предизвикале решавање на останатите проблеми во останатите реки. Меѓутоа, не мора да чекаме. Останатите невладини организации ги има многу во сиот регион на Република Македонија. Истите нека отпочнат со изработка на проекти за надминување на оваа состојба, а власта
е должна да прифати меѓународните фондови што невладините организации низ проектите ги замислиле да ја надмине оваа ситуација да ги подржат. Значи, невладиниот сектор е десна рака на политиката, на централната власт, на локалната власт. Необходно е да сватиме сите дека синергијата на овие предходно што ги спомнав, сите елементи само заедно дава резултати. Само тимската работа. Ни еден играч, најјакиот голгетер, јас викам, не е доволен да добие некоја утакмица. Кога ќе се освестиме сите, а јас спомнав кои се освестивме досега, значи остана само политичката волја и институциите да го сватат овој проблем и да почнеме заедно да работиме. Ние веќе имаме поддршка од Центарот за истражување и креирање на политики од некои невладини меѓународни кои даваат да отпочне со конференцијски активности. Прво така треба да се почне. Значи, да видиме, да расчистиме што е тоа и каде кој што може да даде силен придонес. Ние сме спремни да влеземе во борба. Веќе во Македонија има неколку такви колектори на неколку градови, пред се Куманово и некои други градови. Веќе се во почеток на изградба исто така на други градови, но ова би требало многу помасовно да биде и на крајот на крајот да се изгради таков таков колектор и за Скопје, како најголем град и најголем загадувач на реката Вардар. Многу ти благодарам за учеството во оваа емисија. Се надам дека ќе успееш оно што ги имаш замислено и дека ќе ти се остварат идеите кои што ги имаш замислено за спас на Треска. Не само на Треска, мене не ми е цел Треска. Целта е Република Македонија да стане место за живење со жива и здрава животна средина. Бидејќи ние се фалиме дека имаме природа, дека имаме... Ние имаме прекрасна природа, но оваа состојба не смееме гости да донесеме. Селски туризам, така натаму, но со вакви реки... Јас мора овде, еве се извинам, уште еден позитивен пример, исклучително позитивен пример, Белица, Сдружение на граѓани за развој на местна заедница Белица, кој го посетивме со новинарката Сонја Христовска и кој е многу интересен како кога луѓето ќе се сплотат и сдружат, од цела диаспора они инвестираат да изградат центар за регионален развој. Тука максимално им помагам во многу спектри од они што го работат и целта ми е значи да ги едуцираме како да работат проекти со кои ќе ги абсорбираат фондовите на Европската Унија. Тоа е најголемиот проблем во Република Македонија. Јас што го гледам, немаме, и се извинам, немаме доволно развиено капацитети за абсорција на фондовите на Европската Унија. Многу при решавањето на овие проблеми може да се отворите многу работни места, ако не се лажам. Да, па само проблемот со сметот, ја мислам, скоро чув една цифра околу 2 до 2.500 луѓе дека може да се запознат. Одлично, многу ти благодарам, Миле, времето ни се за емисијата. Беше прекрасна емисија, уживав што ви дадов една медиумска поддршка за на вас и се надам дека ќе се решат проблемите. Многу ти благодарам уште еднаш. Мене ќе ми биде драго ако за 2-3 години видиме друга слика, да видиме градска плажа во Кичево повторно. Така. Да видиме чисти води, да видиме пастрмки кои што нема да ги малтретираат рибокраците, него ќе се имаат обезбедено економски работни места и тоа е целта. Значи, на тие проекти ние што ги размислуваме да направиме проекти со одржлив развој, значи да се обезбедат и економски програми за рехабилитација на тие што го прават ова. Многу ти благодарам уште еднаш, почитувани гледачи. Тоа беше се за денеска. Останете со фреквенцијата на наша ТВ и се гледаме наредниот пат. Поздрав, чао! Thank you.